Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Започна шпицот на туристичката сезона. Охрид преполн со гости. Концесионерите на охридските плажи не ги почитуваат обврските од концесионерските договори. Општина Охрид ке реализира проект за развој на лактив туризам или туризам за постари целни групи. Сонетите на Шекспир во изведба на Битолскиот театар утре вечер на Охридско лето. Изложба на слики насловена како симфониска имагинација од охријанката Марија Мешковска. Од спортот, во Струга ке се одржи втората меѓународна кајакарска регата и линденски спринт, на која учество ке земат над 15 клубови како од Македонија, така и од Србија, Бугарија и Турција. Во Охрид по повод линденските празници се организира меѓународен турнир во спортско стрелаштво со воздушна пушка меѓународна програма. Ова се само дел на станите кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денот. Започна шпицот на туристичката сезона. Охрид преполн со гости. Општина Охрид ќе го реализира проектот Лактив туризам за постари целни групи. Пукање во Приштина. Повредени повеќе од 40 лица. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија УДВА е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Охрид исполнет до последното место. Домашни и странски гости кои уживаат долж Охридската ривиера можат да се видат на секој чекор по Охридската чарче и плажите, по рестораните и кафе баровите. Гостите задоволни од услугата, а и туристичките работници велат дека се бара место плюс за да се ужива на Охридското езеро. Шпицот на туристичката сезона на видик и овој продолжен викенд топлото време ги натера голем број од домашните а и странски гости да го изберат Охрид за да отпатуваат и да уживаат во овој наш бисер. Исполнети плажи, кафе барови и ресторани се бара место повеќе за да се седне и да се ужива на Охридското крајбрежје. Посетителите во голема мера задоволни од се она што Охрид им го нуди како дестинација. Баш фино, добри се и овие млади што работат тука, баш фини се, љубезни, пријатни се. Баш добро. Бирате повеќе лежалка колку на песок или? Не, баш завчера бевме таму, баш фино беше и таму. Па беше заузето, па се префрлимме тука. Баш до имаме стан тука позајмено и во близина баш со женава доваѓаме тука често пати. Так, задоволен. Баш лепо е. Ние сме од Србија, веќе трет ден сме тука и навистина е прекрасно. За прв пат сме тука и навистина сме задоволни. Со оглед на тоа дека ги знам многу години наназад, идат секоја година се понапред и понапред во уредување, во средување. Е, сега има малку претерување како впрочем во се. Али за вкус не се разговараме. А добре, добре. Во секој случај е многу подобро него порано, а и сега гледам и ова што е направено и шеталиштето, навистина се гледа дека се работи овде више. Убавото време и неработните денови, како и организираните културни и спортски настани, многуте концерти ги исполнија сместувачките капацитети. Видлива е зголемената раздвиженост низ Охридската чаршија, како и зголемената фреквенција на автомобили и посетители кои уживаат на плажите на Охридското крајбрежје. Хотелските работници задоволни од посетеноста на Охрид и сместувачките капацитети се исполнети до последното место, вели Крсте Блажески од Асоциацијата на хотелиери на Република Македонија. Хотелските капацитети последниве десетина дена почнаа да се исполнуваат над 90%. За овие денови, конкретно сега празнични денови, празничен викенд што би го нарекле, па скоро и да нема соби многу, дури и во приватен смештај подобрите соби се веќе издадени. Оваа фреквенција на луѓе и автомобили е само еден показател за тоа колку Охрид е атрактивна туристичка дестинација и секако дека оваа навистина ќе биде една од најуспешните туристички сезони за градот.
Концесионерите не ги почитуваат одредбите од концесионерските договори. Општина Охрид се опомена до концесионерите и најави дека инспектори на Обштинскиот инспекторат во текот на викендот ќе спроведуваат зачестени контроли. Покрај ова одредба, делонив не ги почитуваат ни одредбите за безбедност на капалиштата. Охрид се наоѓа во екот на туристичката сезона и охридските плажи се преполни со гости. Сепак, еден дел од концесионерите кои имаат подпишано договори за закуп на охридските плажи, не ги почитуваат одредбите и обврските кои се наведени во концесионерските договори. Концесионерите на охридските плажи особено не ја почитуваат обврската 30% од плажата да биде слободна без лежалки, за да можат граѓаните на Охрид и туристите непречено да уживаат во убавините на Охридското езеро. Од тие причини, Општина Охрид убати јавна опомена до концесионерите на плажите на Охридското езеро за доследно почитување на оваа одредба од концесионерскиот договор во преслед на престојниот викенд и останатиот дел од туристичката сезона. Тие најавија дека инспектори на Обштинскиот инспекторат во текот на викендот ќе спроведуваат зачестини контроли пред се контролирајќи го овај дел од договорот за концесија на плажите. Покрај непочитувањето на оваа одредба од договорот, дел од најфреквентните плажи на Охридската ривиера се уште не ги исполнуваат безбедносните услови за капачите. Председателот на Црвен крст Охрид Сашо Точков со апел до концесионерите да ги преземат сите потребни активности за безбедност на капалиштата, за да се одбегнат немилите настани кои можат да се случат. Поради тоа, ево, а и во пресред на предстојниот викенд и секако празникот, кога се очекува и поголем број на туристи и на капачи, апелирам пред се до концесионерите да изразат сериозност и ги направат оние потребни законски норми и регулативи кои што гарантираат безбедно одвивање на капење, спорт и рекреација. Почитувањето на одредбата за слободни површини на плажите, како и безбедноста на капалиштата, се со цел посетителите да се задоволни и безбедни на самите капалишта. Општина Охрид ќе реализира проект за развој на лактив туризам или туризам за постари целни групи кои патуваат надвор од шпицот на туристичката сезона во мали и средни градови со езера. Проектот е во рамките на програмата Косме 2015, а истиот е со вкупна вредност од 356.499 евра. Покрај Општина Охрид во овој проект учествуваат 9 градови од Италија, Шпанија, Словенија и Република Ирска. Општина Охрид во идниот период ќе реализира проект за подобрување на туризмот во мали и средни езерски градови во Европа надвор од туристичката сезона. Проектот е во рамките на програмата Косме 2015 или програма за конкурентност на мали и средни предпријатија. Проектот има вкупна вредност од 356.499 евро, од кој што за нашата страна грантот изнесува 58.000 евра. Инаку во овој конзорциум кој што го аплицираше овој проект се вклучени вкупно 9 градови, и тоа од Италија, Словенија, Македонија, Шпанија и од Република Ирска. Општина Охрид е првата општина во Македонија што добива можност за реализација на ваков проект од оваа програма, вели Апостолов. Проектот е резултат на двегодишната соработка што Општина Охрид ја има со Општина Исеа од Италија и членството во мрежата на градови со езера. Инаку целта на проектот Лактив туризам е создавање на специфичен туристички производ фокусиран на постарите целни групи, односно над 55 години, кои што патуваат во текот на средна или ниска туристичка сезона во малите градови со езера. При неговата реализација се очекува воспоставување на механизам за размена на искуства од туризмот помеѓу партнерите на проектот и зголемување на бројот на туристи кои патуваат во рамките на европските земји од лактив туризмот. Преку активности и анализа на целните групи ќе бидат дефинирани туристички пакет аранжмани од 3 до 5 дена кои ќе бидат понудени на партнерите со што кон крајот на година ќе се очекува и првата група на туристи во рамките на овој проект, истакна Апостолов. Драмската програма на годинешното 56-то издание на фестивалот Охридско лето, следејќи го концептот за одбележување на 400-та годишнина од смртта на големиот драмски писател Вилиам Шекспир, за утре вечер ја носи представата Сонети на Народниот театар од Битола, во режија на Јован Ристовски и Ангел Чоилиевски, за кој ова е деби на нашата најголема музичко-сценска манифестација.
Утре вечер во предворијето на Црквата Света Софија во рамките на Младо театарско Охридско лето ќе се изведат сонетите на Шекспир во продукција на Народниот театар од Битола. Како што изјави драмскиот селектор Ѓорги Јолевски, во оваа програма утре вечер ќе бидат представени две нови режисерски имиња кои досега не настапувале на фестивалот. Причината заради која сме тука е што во нашата најнова Шекспирова продукција, поточно сонетите на Вилијам Шекспир, не случајно тоа го прават нашите најмлади режисерски сили. Само да споменам дека на Ангелче му е тоа прва режија професионална во Македонија. Представата е карактеристична поради тоа што е поделена на два дела. Првиот дел од представата, наречен Ш, е поставка на Јован Ристовски, за кој самиот режисер рече дека е мощна современа урбана поставка. Таму е специфично многу, бидејќи користиме само три сонети, тоа е единствениот говор, јазик кој се разбира што зборуваат актерите на сцена. А во меѓувреме измисливме наш собствен јазик, тоа во театарскиот свет се вика џибриш јазик, тој јазик не постои, туку сами го креираме. Ангелчо Илиевски, кој е корежисер на сонетите на Шекспир, кому ова му е прво режисерско остварување во Македонија, за својот дел од поставката истакна дека му представува особено задоволство што заедно со целата екипа на Народниот театар од Битола учествува во процесот на претварање на поезијата на Шекспир во приказна. Јас мислам дека успеавме да направиме една многу интересна представа од аспект на тоа дека ние, преку самите сонети на Вилијам Шекспир, што е поезија, што нема никаква драмска структура, ние успеавме да раскажеме прво една приказна, да направиме од поезија да направиме драма, а од таа драма потоа да направиме представа. Младо театарско Охридско лето е со цел да се промовираат младите уметници од Македонија и светот, кои за десетина години биа освоиле македонската и светската театарска сцена. Синоќа во куќата на Робевци, љубителите на уметноста има можност да уживаат во прекрасната изложба на Охриѓанката Марија Мешковска, насловена како симфониска имагинација. На изложбата посетителите можеа да видат околу 20 слики кои беа изработени со традиционална техника, односно масло на платно. Мешковска е член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија и учествувала на голем број изложби. Во куќата на Робевци беше отворена изложба на слики насловена како симфониска имагинација од Охриѓанката Марија Мешковска. Посетителите на изложбата имаа можност да видат 20 слики со абстрактна тематика, изработени во традиционалната сликарска техника масло на платно. Ова сликарство, како не повторувајте се, ќе видам со сева крато, е една користичка, лирска, со една промислена динамика на една внатрешна експресија која е нафрлена на еден искрен, инвентивен, собствен израз. Марија Мешковска е родена во 1989-та во Охрид. Дипломира во 2012-та година на Факултетот за ликовни уметности, одсек сликарство со конзервација и реставрација во класата на Благоја Маневски. Магистерските студии ги продолжува на Болонскиот универзитет во насока конзервација и реставрација. Член е на Друштвото на ликовни уметници на Македонија од 2012-та година. Музичката и ликовната уметност се неразделлив спој во мојот живот. И истражувајќи ги двете уметности, дојдов до заклучок дека содржат многу сличности, не само од истата терминологија, туку и самиот визуелно-аудитивен карактер. Токму затоа, сликите се изработени во лирско-абстрактна тематика. Мешковска учествувала на повеќе групни изложби, годишни изложби на Друштвото на ликовни уметници на Македонија. Таа учествува и во фреско живописувањето на неколку цркви во Македонија. Секоја година традиционално во Охрид по повод Илинденските празници се организира меѓународен турнир во спортско стрелаштво со воздушна пушка меѓународна програма.
Денешниот натпревар е во организација на Стрелачкиот сојуз во Охрид и Стрелачкиот клуб Охрид од Охрид, а истиот за отворен беше прогласен од председателот на Сојузот на спортови во Охрид, Коста Карадимче. Секоја година традиционално во Охрид, по повод илинденските празници, се организира меѓународен турнир во спортско стрелаштво со воздушна пушка меѓународна програма. Денешниот надпревар е во организација на Стрелачкиот сојуз во Охрид и Стрелачкиот клуб Охрид од Охрид, а истиот затворен беше прогласен од председателот на Сојузот на спортови во Охрид Коста Карадимче. Традиционално секоја година поканети се гости од повеќе клубови во нашава држава, од Прилеп, Скопје, Велес, нашиот клуб секако, како и клубови од Врање и Сандански и Благоевград. Ова е турнир кој што го организираме како пријателска средба и е надвор од организација на Македонската стрелачка федерација, иако и тие денес беа поканети уредно, од нив одзив немаме. Надпреварот ќе се одржи во екипна и поединечна конкуренција, а гаѓањето ќе се изведе со 40 диаболи. Екипите се составени од стрелци без разлика на возраста и полот, а во поединечна конкуренција ќе се прогласат победници во машка и женска конкуренција. Прогласувањето на победниците ќе биде на заедничкиот ручек закажан во 20 часот во ресторанот на стрелиштето Бејбунар, каде ќе има и симболично обележување на најдобрите. Викендов во Струга ќе се одржи втората меѓународна кајакарска регата и линденски спринт, на која учество ќе земат над 15 клубови, како од Македонија, така и од Србија, Бугарија и Турција. Ќе се надпреваруваат во 4 категории, 2 дисциплини во машка и женска конкуренција. Викендов на 31 јули недела ќе се одржи втората меѓународна кајакарска регата и линденски спринт во Струга. Технички организатор на регатата е кајакарскиот клуб Dream од Струга во организација на Кајакарската федерација на Македонија, поддржана од Агенцијата за млади и спорт. Се утре имаме организирано меѓународна регата, втора меѓународна регата во кајак и кану на мирни води во Струга, значи на брегот од Охридското езеро. Меѓународна нагласувам поради тоа што учесници имаме и од странство, значи очекуваме добри резултати, очекуваме добар, да бидат сите задоволни од добриот прием и надпреварот што ќе се одвива, и што е најбитно, очекуваме мирно езеро. Надпреварите започнуваат во 9 часот во недела на 31 јули, а ќе се надпреваруваат околу 15 на клубови од 4 држави, меѓу кои Македонија, Србија, Бугарија и Турција, во 4 категории: пионери, кадети, јуниори и сениори, во 2 дисциплини К1 кајак едносет и К2 кајак двосет во машка и женска конкуренција. Во вестите од спортот ве известуваме за нокаут мечевите од турнирот во Мал Футбал Вилгошти 2016, каде четврт финалистите ќе се комплетираат во недела со доигрувањето на двата осмина финални дуели. Во спортскиот блок и за јубилејното 10-то издание на Бич Волейбол Охрид 2016, како и за тенискиот АТП Роджерс Куп во Торонто. Екипите на Сатеска, Кадмо и Плажа и ресторан Свети Јован Канео се новите четвртфиналисти на турнирот во Мал Футбол Велгошти 2016. Сатеска се избори за четвртфинале, совладувајќи ја екипата на Доктор Батковски со 4:3. Кадмо ја совлада екипата на Голден Бич со 2:1, додека Плажа и ресторан Свети Јован Канео беа подобри од Инсомнија со 3:2. Осмина финалната фаза на турнирот ќе се комплетира в недела со преостанатите два мечеви, Мистер и Филип Компани и Црна река АСП Пак. Охриѓаните Марјан Бошалески и Тони Цветковски го освоја второто место на јубилејното 10-то издание на Бич Волейбол Охрид 2016, кој се одржува на плажата Бафало. Тандемот Бошалески-Цветковски во категоријата рекреативци во финалето претрпеа пораз од бугарскиот тандем Тончев-Митре во два сетови, односно 21:18 во првиот и 21:12 во вториот сет. Кај девојките, првата позиција им припадна на албанките Тојля и Дамо, победувајќи ги во финалето Тодоровска и Стојанова во два сетови. Додека во категоријата јуниори до 20 години триумфираа Санев и Стошич од Штип, а втората позиција им припадна на скопјаните Стојанов и Джамбазов.
Во дневникот на регионалната телевизија УДВА, графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.